от лидерът на Союз на Тайдината и нашият председател на Съла Сума Бранко Тръвенков. Работи на агендата, но кое ще верува? Работи на агендата, кое ще изправена пред сите нас, пред всекой горд македонец. Се бори за она, що от всекога се борил всекой човек от своето постоение. Пуштиваме силна порака, која што се чувствува ни цела Македонија. Нема застанување до крај. Нема застанување додека не ја вратиме состојбата во Македонија на нормала. Додека не ја вратиме слободата и демократијата повторно во нашата татковина. Тотализам кој што владее веќе долги години низ Македонија. Во нашава земја, почитувани пријатели, многу одамна со народни пари, а во последно време со кредити, со пари на идните генерации, со народни пари и на сегашните, и на идните генерации, се лаже и манипулира собствениот народ. Многу одамна, но на 24. декември само се потврди грдото лице на оваа турска гарнитура која што владее со нашата земја. Многу одамна во нашава земја, благодарение на оваа власт, се живее под притисок, со закани, со уцени, со заплашување. Многу долго време и како минува ова време во нашава земја, од страна на власта се купува, а од страна на граѓаните, моите и вашите сограѓани, се продава човечки души за да си го купат и за да го продат мирот и спокојството во своето семејство. Живеат во сиромаштија и тоа го издржува, но не може да гледат како син крева рака на татко, како керка дига глас на мајка, поради немаштија, поради безнадежност, поради тоа што нема иднина, а насекаде околу нас само страх, само уцени, само закани, само заплошување. За Македонија кој што треба да бидат слуга на народот, сервис на граѓаните, да бидат главно страшило ова наша земја. Затоа насекаде се крева народот. Оти на 24. го покажаа своето грдо лице и беа фатени на дело што душа носат. Што душа носат оние кои што треба да управуваат со нашава земја. Кој не сака во ова наша земја да живее која ќе има дебата, по која ќе има диалог, ќе има разговор. Заре не сакаме сите да видиме како од оној кој што сме го избрали има самокритичност, дека има отчетност, каде ги троши во ова тешко економско време скапите народни пари. Заре не сакаме сите да имаме фер шанса. Заре не сакаме достоинствен живот за секој наш сосед и сограѓанин. Заре не сакаме да имаме правда и правичност која ќе дојдам конечно на суд со верба дека сум прав,
да не дозволам да изгубам заради тоа што некој близок на власта ќе заврти телефон. Зарем во 21-иот век не треба да има демократија? Зарем сега по 2013 година зборуваме за слобода? Еј, за слобода зборуваме! Ова наша мала земја, во време кога од страна на Грција ни се негира и идентитет, и јазик, и име, кога во време Бугарија ја подржува, кога Србија не ни признава црква, кога албанците туке се делат, ту нема да се цепат од Македонија, во ова време кога треба оној кој што е повикан, по кое мокта предадена од граѓаните, да го сплотува овој народ, да пушта силна и позитивна порака. Зарем не треба во ова време да бидеме заед, исправени пред нашата надеж, пред едината на нашата Македонија? Како подпредседател на Социјал-демократскиот сојуз, ја помирувам цела земја. Секоја вечер некаде сум на протесте марш, на вакви отворени парламенти. Се поголема е подршка, се повеќе се охрабрува народ. Секој дневно народот е посилен, по-храбар. И знаете ли зошто? Оди нема што да му земат повеќе. Освен голата екзистенција, не остана ништо. Се се покрабри луѓето, оди знаат која им е целта поставена пред се. И затоа овде, од работното кавадарц, од скромното кавадарц, од она кавадарци која што освен работа не знае нешто друго, има потрпно чека фер шанса за добра цена за својот производ. Пуштаме порака до сите оние кои што се уште седат дома. До сите оние, зарем не чувствувате по вашата кожа? Зарем не гледате што се случува во нашата земја? Зарем не гледате дека си ја губиме земјата како вода во дајките? Излезете заедно со нас, а народот ќе избере кој тоа ќе ни води земјата. Оти сите што не се со власта и не се во власта, не значи дека немат одговорност. Во ова време, кога се е запоседнат од медиумскиот простор, во ова време кога никој мува не го лази, кога загина Марти Нешковски, во ова време кога е уапсен Любе Бошковски на најдрзок начин и продолжува со обвиненија, никој мува не го лази. Во ова време кога космос го дигна во воздух, никој мува не го лази. Во ова време кога тепат пратеници во символот на македонската демократија, а претходно тепат и влечат новинари за да не снимат како тепат и влечат пратеници. Не може на овој народ да му е се едно. Не може. Оти ќе поминат и 10 и 15 години. Ако вака продолжи ова наша земја, ќе си ја изгубиме. А имаме шанса. 20-те години зад нас покажуваат дека имаме шанса да обстоиме, да бидеме самостојна земја, да имаме своја татковина. Ова генерација ја носи историската вредност на востанување на темелите на ова наша земја. Толку векови очекувана. Зарем ова генерација треба и да ја изгуби ова земја? Ке не прашат и нас од опозиција и нас неопределените, што правевте во овие години кога ја губевте државата? Што правевте вие во овие години? Ке ме подсетам и на аманетот кој што оставе од генерацији на генерацији да се пренесува. Македонија, почитувани пријатели, е библиска земја. Да се родиш македонец е благост. Да живееш како македонец е искушение. Да се бориш за слободата и демократијата на Македонија е света работа и ваша обрата.
исправна, за исконска, за вредна цел, за нашата Македонија. Овие денови, секаде од провладени медиуми, се спомнуваат социјал-демократи и победници. И Цицо од Куманово, и Стефче од Карпош, и Аце од Охрид, и Бетијан, веќе ги прогласија за победници, убедувајќи ги да излезат на избори. Уште круна да не ни става. Доверувајте, обштините имаат значаен, но мал удел во секојдневието на граѓаните. Што ќе ни е поумало Кавадарци или поумала Струмица без нашата Македонија? Што ќе ни е среќни луѓе за еден ден со нова улица или нов тротоар, кога наутро, утре са вајле, нема да можат да дадат 20 денари на своето дете за училиште, која заминува повторно без пари на школу, а дома родителот плаче со солзи во очи? Социјал-демократскиот сојуз и сојузот за едината. Ние сме тие кои што треба да го храбриме и секој ден, се повеќе го храбриме народот македонски. И ви ветувам од овде, од центарот ова наша убава земја, од Кавадарци кое што е символот на нашиот ресурс, македонското земјоделие. Имаме вредна цел исправена пред нас. Секогаш, овие кои што веруваат во својата цел, почуваат малку по малку, растат на број, но сигурно на крајот победуваат. Ќе победиме во оваа битка, оди Македонија да го прашаме. Ако не ја изгубиме, ќе изгубиме се што имаме. Цврсти и единствени во СДСМ сме сите, во целиот сојуз за едината на Македонија.